Полициската станица Кочани ја започна кампањата за најмладите возачи да не користат алкохол при управувањето со моторните возила. Главната причина за сообраќајните незгоди е алкохолот и брзото возење. Како во претходните години, така и оваа година, како една од главните причини за случување на сообраќајните незгоди со потешки смртни последици е и алкохолот, и тоа на второ место веднаш после неприлагодената брзина. За таа цел со почеток од денеска во наредните две недели, значи одсекот за превенција и одделението за безбедност во патниот сообраќај во Кочани ќе спроведат превентивна акција со која имаме намера да ја поттикнеме свеста кај возачите да размислуваат во идниот период дали е добро да се конзумира алкохол пред и за време на управувањето на своите возила. Бидејќи анализите покажуваат дека во таквите случаеви каде што имаме возачи кои што учествуваат во сообраќајни незгоди, тие завршуваат со смртни последици или со потешки последици. Тоа е резултат на тоа што возачите кои се подејствуваат на алкохол, со самото присуство на алкохолот во организмот имаат намалено време на реакција, намалено време на перцепција, доаѓа до нестабилност на возилото, тоа е обично поврзано со неприлагодена брзина на возилата, а како резултат на тоа доаѓа или до излетување на возилата или до поголеми удари, подеј ненавремено сопирање на возилото, а од друга страна тоа е резултат доведува до потешки последици или до смрт. Да ги поттикнеме младите возачи, бидејќи тие се во тие години кај што треба повеќе да размислуваат дека присуството на алкохол не е храброст за да може да се биде добар возач, тоа е голем непријател кој што им дава поголема сила за да возат побрзо и на крај не дај Боже да завршат кобно, а ние не сакаме стварно да ги гледаме како бројки во полициските билтени, како црна бројка на тие билтени. Полициската станица за безбедност во сообраќајот ги предупредуваат возачите внимателно при возењето, следење на сообраќајните знаци и прописи. Ова посебно се однесува на деновите од престојниот викенд, како и почетокот и одржувањето на Кочанскиот панаѓур.